Стадионот Петар Милошевски како алтернативна варијанта за одигрување на натпреварите на Вардар и на Работнички во оваа сезона, еве, се погодува да биде последен натпревар за Вардар, како што и пред малку кажавме на доаѓањето. Многу турбуленции низ целава сезона. Вардар, не знаеме како ќе заврши денеска овој натпревар, но како почна, па добро завршува. Ирелевантно како ќе заврши. Продукција Скок е овде со Вардар покрај Вардар, како што е во изминатите три години. Овој натпревар, рековме, резултатски ништо не решава. Поентата е да го испратиме Вардар со една мини репортажа, со една слика, коментар, глас, звук и наше видување, наш коментар за сето она што Вардар го доживеа, преживеа, го освои и на резултатски план го постигна во фудбалската сезона 2024-2025 година. Можеме ли блиц да се вратиме малку назад на почетоците на оваа сезона, каде што веќе имаше ново раководство, но како што ти знаеше во многу наврати да кажеш Диво Вселено, кое што потоа кој период таму се официјализира? Ајде да почнеме од обратно, да почнеме од овој натпревар, каде што Вардар го игра како пето пласиран. Значи, после, условно кажано, големата четворка која не успеа, единствено Струга не успеа да се пласира во Еврокуповите, пред Вардар се Шкендија, Кратовски Силекс, Тетовска Шкендија и Работнички Скопје. Струга е на четврто место, Вардар е пето пласиран и се надевам дека има форма, успон, има играчи, има тим, има тактика, има се и на овој натпревар да остане непоразен и да го заврши како пето пласиран, со оглед дека трите бодови од Гостивар се веќе прокнижени на контото. Е, сега, твоето прашање за враќање наназад, она што се случуваше на почетокот на сезоната, некаде крајот на јули, почетокот на август минатата година, беше повеќе од турбуленција во авион кој лета преку океански и кој ги преживува тие падови и успони при самиот лет. Вардар тргна проблематично во оваа сезона. Имаше многу, да кажам, многу работи кои не му прилегаат на Вардар. Немаше заеднички јазик меѓу актуелното ВД раководство кое го напушти клубот. После тие разговори, преговори на највисоко можно ниво. Така кини се Вардар. Готов. Пораката, колку и да е престана и навивачите имаат право да опоменуваат, да не ги остават сите оние кои ги сакаат, за кои навиваат, да заспијат, да го држат клубот буден. Пораката е: наш е Вардар, наш ќе остане. Тука нема многу филозофија. Може клубот да има и газда. Може клубот да има, да се заврши мислата, и газда, и раководство, и претседател на акционерско друштво. Вардар е клуб на многу луѓе. Или на народот, како што излезе таа синтагма. Се знае кој го раководи Вардар, кој го управува и кој го финансира, и тој го има последниот збор, тука не е ништо спорно. Дури ни овие резултати во пролетниот дел се знае чии се, на Стојче Настапа, фудбалерите на раководството. Навивачите пак имаат право да го кажат своето. Второ полувреме на натпреварот Работнички Вардар, последен за Вардар оваа сезона, па да го слушнеме и вториот дел од приказната за Вардар. Оној првиот го зборувавме во првото полувреме, другото. Да, второ полувреме, втор дел од приказката за Вардар, пролетна сезона, за разлика од есеноска, кога кој како ќе дојдеше и ќе се прошеташе како на селска ливада на градскиот стадион во Скопје и ќе се однесеше три бода. И, условно кажано, со промашената селекција на фудбалери во ланскиот летен преоден рок, Вардар зимава, јануари месец се оправи, направи нова селекција на фудбалери, многумина се отидоа, можеби десетина, ако не и цели 12 фудбалери дојдоа, седум-осум нови, и она што продукција Скок го нотираше веќе на првиот пролетен натпревар во рамките на вториот круг од првенството на Првата македонска фудбалска лига, кога на градскиот стадион гостуваше Шкендија од Тетово. Иако Вардар загуби со 1 спрема 2, веќе беше евидентно дека има нова игра, нов состав, нова композиција на тимот и беше очигледно дека Гоце Сербовски, за разлика од сите оние кои сеноска се изнаредија на клупата на Вардар, на тренерската клупа, почнувајќи од Горазд Михаилов преку Горан Петрески, па Срган Захариевски и стигнувајќи до Гоце Седловски, ми се чини дека никого не промашив. Беше очигледно дека Гоце Седловски ќе поседи малку подолго на Вардаровата клупа и еве не, се уште е тука. Кога веќе се потсеќаме на сето ова, убаво е да споменеме дека пролетниот дел Вардар фуриозно тргна. Значи, без пораз, победи нерешени, и не е тоа најважното. Можеби е најважното што се консолидираше екипата, се стабилизираше играта. Почна, ние најавивме во една од нашите емисии, една од нашите извештаи на градскиот стадион, се сеќавам, и тоа убаво паметам дека беше на натпреварот против Шкендија, иако Вардар беше поразен со 2 спрема 1, најавивме еден нов Вардар. Да, токму така. Од тој момент се почнаа да се редат, да се прави таа низа на успешни резултати на Вардар, која трае до ден денес, до 11 мај. Реков, една нова композиција на тимот, беше очигледно дека во јануари 2025 година засилувањата ги бираше самиот Гоце Седловски, нормално со благослов на извршниот директор и со амин на спортскиот директор. Не се, сето тоа беше многу подобро искомпонирано, избрано и селектирано и Вардар киниса. Нешто преку првенството, повеќе тука имаше резултати и успеси. Успеа и во купот да го елиминира Силекс и да стигне до, преку полуфиналето, да стигне во самото финале, кое се игра на 21-ви. Ова беше добра шанса на Спахиу. Добро. Само што сакав да споменам, кога веќе еве ги спомнуваш моментите, значи, еве го пред мене во камерата е Мато, еден фудбалер кој што ги освои срцата на Вардаровите навивачи. Да, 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 да. Полн погодок како засилување, како новитет. Зборуваме за Мато, зборуваме за Маневски, исто така момче кое што гледам ужива симпатии меѓу публиката. Значи, повеќе имиња. Тука е Јанкулов, кој дојде во јануари, апсолутно на десната бочна позиција, ја освои, ораше преку десната страна. Зборуваме и за нов чувар на решета. Да, Давор Палески. Како да се сведе како еден мини заклучок, да речам, во контекст на сето ова што претходно го кажуваш, значи, Вардар заличи на тим, Вардар, иако има многу да се исправа, многу да се доработува, многу да се подобрува, Вардар почна да наликува на некој Вардар што сите го посакуваме. Па еве сега во овој момент се сетив, можеби од овие, условно кажано, староседелците кои настапуваа во таа прва прволигашка сезона, останува Омераги, Казар Омераги, кој исто така доста стандардно го одигра ова првенство. Захарик е тука како засилување, кое помина и со првиот бран на засилување и со второто, актуелен капитен. Дон му исто така одигра цела сезона. Поентата е, вториот момент на засилување, она првата чистка што се направи по доаѓањето на новото раководство, овој вториот момент на повикани фудбалери и засилувања се покажа добар за Вардар. Да, ама реков, тоа е, мислам дека и информациите велат и она што јавно беше споделено со спортската јавност, дека Гоце Седловски тука ја оди до главната улога и се покажа дека имал нос, визија и го искомпонирал овој тим со сите засилувања кои беа донесени во јануари 2025 година. Е, сакам за гледачите само да споменам дека без разлика што сме на натпревар што се игра, значи денеска нема да, не е поентата на доаѓањето и следењето на нас на овој натпревар за да дадеме извештај. Не знаеме ни дали ќе има голови, резултатот е 0-0 во овој момент, второ полувреме негде кај средина. Сакам да споменам Релевантно, нема резултатско значење, рековме при доаѓањето. Да, сакам да споменеме нешто во врска со финансиите, значи Вардар направи еден чекор што со години го стискаше негдека така на дното, со големи проблеми финансиски, со големи задолжувања. Ете, и тоа е решено. Па, фактите велат дека 8 години наназад, значи почнувајќи некаде таму од 2017, 18 година, кога Вардар де факто ги доживеа претходно своите најголеми звездени мигови настапувајќи во Лигата на Европа, клупската сметка беше блокирана по разни основи, побарување на плати од фудбалерите, придонеси, не знам, разни фактури за користење на услуги и така натаму и така натаму, да не ги редам. Се калкулираше и па и шпекулираше со вкупната сума 2,5 милиона евра, па 3,5 милиона, па достигна до 7 милиона евра долг на Вардар, официјален долг. И сето тоа може сега да се провери низ враќањето на овие долгови, колку точно е долгот. Да го последиме ова. Пенал, пенал за Вардар. Закари освои топка некаде на 20-тина метра пред голот. Мислам дека успеа добро да ја исконтролира, да не речам ја задржа во своите нозе. Беше тука на чекор два топката пред него. Сега дали беше сопнат, турнат, падна, мислам дека Во секој случај на завалената снимка не можевме на лице да се Многу брзо одеше се тоа. Еве, реакција на фудбалерите на Работички дека не е пенал. Еве го и тој момент да го споменеме што постојано во нашите емисии го спомнуваме, дека ВАР технологијата е неопходна на сите натпревари во македонскиот фудбал, токму заради ваквите моменти, за да не биде некој оштетен, некој не. Така е, така е. ВАР-от е нешто кое, па, веќе подолго време наназад се практикува во светскиот, европскиот фудбал, во македонскиот фудбал раководството најави дека ќе биде воведен наесен. Ајде да го проследиме пеналот само. Закари ќе го изведе. 1 спрема 0 за Вардар. Стрелец Закари од пенал. Вардар доаѓа до предност и до голема веројатност дека ќе го издржи овој победувачки поход, оваа низа без пораз, 16-17 натпревари. Не верувам дека Работнички би имал сила да направи пресврт. Зборувам за резултатски пресврт, иако во фудбалот никогаш ништо не се знае. Нејсе, Вардар Работнички на спортскиот центар Петар Милошевски, комплексот на ФФМ, Вардар Работнички 1 спрема 0. Значи, иако има уште малку за игра, можеме да кажеме дека Вардар и овој натпревар ќе го заврши без пораз, со победа или евентуално ако приби гол со нерешено, тоа ќе биде навистина некоја низа што ќе се памети долго време. Да, ќе остане запишана и во клубската историја, и во архивите, и во аналите на македонскиот самостоен независен фудбал. Добра, убава низа на оваа генерација, реков, која почна пролетниот дел после поразот од Шкендија на градски стадион. Од тогаш па наваму, тоа е 16 февруари, значи март, април, мај, 3 месеци Вардар не знае за пораз, навистина, кој како сака нека каже, импресивно. Еве, само да споменам дека имавме можност да вратиме малку снимката и да видиме тоа што бевме во дилема, дека повратената снимка сега на брзински дека е пенал, некој реагираше дека И има контакт, има контакт, Закари ќе контролираше топката и одбранбените фудбалери на Работнички има контакт со него. Мислам дека е оправдано досуден пенал, но тоа е првичен впечаток, свеж тазер. Не можеме да бидеме категорични. паса за Работнички, брани Дадевски. Ова беше најизгледна шанса за израмнување. Тургутов, без разлика што луѓето знаат, ја знаат нашата конекција кога е Вардар во прашање, Работнички е исто убав клуб, стар македонски скопски клуб, кој што оваа година, ете, имаше можност да заврши како есенски шампион, но не успеа до крајот да издржи во таа борба до титулата. Добро го делеа првото место со Силикс. Тука беше еден гол, нешто исти број бодови, не се не или релевантно. Работнички не успеа во трката за првото место, но дефинитивно успеа во своите амбиции да го избори овој пласман во европските купови. Ова е една цврста, стабилна екипа на Работнички, стар клуб со стара традиција, добро предводена од Горан Станиќ. Еден искусен тренер со долг стаж и реномирано фудбалско име, ранешен Вардарец, кој успеа да ги оствари амбициите на клубското раководство и Работнички ќе игра во квалификациите на Лига на конференции. Она што и денес Работнички го прикажува е доста укомпонирана екипа, цврста, знае што сака. Спонзор. Па и тоа, да. После 7-8 години, само да споменеме дека Работнички се враќа во европските купови. И тоа е добро и за македонскиот фудбал и за Скопје. Знаеш што сакам во оваа прилика, кога веќе направивме една таква, додека го следиме натпреварот Работнички Вардар, последен за Вардар, да кажам уште еднашка во оваа сезона, ми се наметнува, зборувавме за старото раководство, новото раководство, чепнавме неколку теми, исплаќањето на долгот на Вардар, засилувањето, враќањето на Вардар на играчки план и како некој нов Вардар, што го рековме, но не чепнавме воопшто. Вардар игра на градскиот стадион како домаќин, да, но Вардар го има и овој комплексот во Хиподром како комплекс за подготвување, но сѐ уште така тежи оној момент каде што Вардар нема свој дом, нема своја куќа. А, мислам дека тоа е еден од најтешките проблеми кои Вардар треба и мора да го реши во оваа, да кажам, ситуација, во оваа и државна гарнитура, и клубска гарнитура, и во оваа позитивна атмосфера кога зад Вардар веќе застануваат голем број на љубители на фудбалот, на симпатизери, на навивачи, иако лично, еве да го споделам и тоа мое чувство, мој коментар, мое видување, лично сум разочаран зошто публиката не се враќа на Вардар на еден ваков куп резултати. Низа без порази, 3 месеци повторно ја нема таа публика, 5, 6, 10 илјади гледачи да дојдат да го гледат Вардар на првенствен натпревар. Ајде да очекуваме дека можеби во купот ќе се случи тоа. Иако реално не сум многу оптимист, не знам зошто, немам објаснување, меѓутоа средновечната публика, сериозната публика, публиката која го сака Вардар 10, 20, 30 години наназад, ја нема, ја нема на натпреварите на Вардар. Ајде вака да си признаеме, ако може да ревизираме со ова, значи, факт е дека извршниот директор во моментов на Вардар не е омилен меѓу навивачите на Вардар, за публиката генерално не можам да кажам, но ако зборуваме за навивачи, еве, нека биде тоа една порака, еден апел од мене, ајде да не речам од нас, од продукција Скок, дека некои односи мора да се променат, дека некои суети мора да станат поблаги, да се тргнат, ако го сакаме ова што ти го кажуваш, Вардар да го полни градскиот стадион, сите да уживаме во таа убавина на публиката кога се игра фудбал. Јас само ќе се надоврзам на тебе и додека сум жив ќе останам на впечатокот дека сето ова можеше со Вардар поинаку да се реши лани, јуни, јули, со влегувањето на нови луѓе во Вардар, ирелевантно кои се, што се, како се и кој стои зад нив и кој ги промовира. Начинот како сето тоа беше направено единствено му наштети на Вардар. Немаше ниту причина, ниту потреба да се создава раздор, неединство меѓу одредени структури, кога сите тие структури го сакаат, да не речам, навиваат за Вардар, стојат зад Вардар и помагале за Вардар, финансирале во Вардар, ја давале својата љубов, енергија. Не знам како поинаку да го објаснам. настана еден голем проблем при промовирањето. И ден денеска тврдам, дило вселени во јуни, јули, легализирани на 7 октомври со тој договор акционерско друштво и релевантно. Важно е добро да му оди на Вардар, меѓутоа можеше се поинаку да биде. И сега е ова ти што го кажаш, момент тоа да се исправи, да се вратат назад Вардаровите сили, да има едно обединување, ако е можно, не знам како поинаку да кажам. Јас во истиот контекст само ќе дополнам, сега на полувремето на овој натпревар зборувавме со неколку познати лица овдека, дојдени денеска да го гледаат Вардар. Ќе биде ли ова уште еден гол? Не. Само да споменам, луѓето велат, фудбалерите не ги поздравуваат навивачите. Тоа е поразително, тоа е трагедија за мене и за сите нас што го сакаме Вардар. Браво, единствено, тука имам искрено, еве, и отворена забелешка на шефот на стручниот штаб, Гоце Седловски, едно големо фудбалско име кое во никој случај не смее да поткакле, ако имал такви, да кажам, не можам да кажам наредби, заложби, размислувања дека фудбалерите не треба да ги поздрават навивачите, да не речам навивачката група Комик, тоа не е добро. Тоа генерира само негативна енергија, создава револт. Фудбалерите се тие кои играат за Вардар, Вардар е појак и посилен од сите нас. Вардар не е Вардар нити сегашниот извршен директор, нити спортскиот директор, уште помалку е Вардар продукција Скок или уште помалку е Вардар дури и навивачката група Комик или не знам како да кажам. Вардар е над сите нас. И не треба, тоа е грев. Непоздравувањето на фудбалерите на навивачите, од страна на фудбалерите, да им придат, да подигнат раце, да, не можам да го разберам тој момент и не би сакал да навлегувам подлабоко. Мислам дека е контрапродуктивен за сите. Па не, залудно не рекле цело е кога има се, а за да има се, треба да има и раководство, треба да има и фудбалери, треба да има и стручен штаб, стручен тим, треба да има и навивачи, треба да има публика, треба да има хемија. Тоа е тоа. Да, и само да завршам, не постои во светски рамки некој голем фудбалски клуб, а да зад него да не стои армија на навивачи, зборувам за некаде милиони, како што го следат Јувентус низ целиот свет или Реал Мадрид, ба стотини илјади публика која стои зад големите европски клубови. Нема голем фудбалски клуб без навивачи и Вардар мора да биде голем само со навивачи, никако поинаку. Натпреварот ќе се проведе во дополнителни или 3 минути. Еве, ова беше последниот свиреш на судијата. Вардар го затвара натпреварот со резултат 0 спрема 1 како гостин на Работнички во 32-то последно коло за Вардар, бидејќи, како што рековме, да повториме, натпреварот со Гостивар во последното коло ќе го добие со службен резултат 3-0. Пето место за Вардар. Ѓургутов тука ми дополнува, значи пето место е официјално. Официјално Вардар завршува како пето пласиран пласман, кој најогнениот Вардарец, најстрасниот Вардарец во сон не можеше да го помисли, да го посака некаде есеноска, септември, октомври, кога не мелеа на градскиот стадион. Но факт е, Вардар завршува како пето пласиран, Работнички е трето пласиран, Работнички игра во Европа, во Лига на конференции, на Вардар му престои финалето против Струга 21 мај, во случај да го освои купот и Вардар ќе игра во квалификациите на Лига на конференции. Тоа беше сѐ од продукција Скок, кога е Вардар во прашање со оваа натпреварувачка сезона. Останува купот, живи здрави, се гледаме.